Златка и трите мечиња. Еден ден малечката Златка шеташе во шумата и стигна до мала плава куќа. Во дворот пред куќата имаше нишалка, седна да се ниша. Кога се измори, влезе внатре во куќата. Меѓутоа немаше никој дома. Таа беше многу гладна. На масата имаше три чинии со супа, најголема, средна и најмала. Таа ги погледна сите чинии и рече: «Оваа супа е премногу жешка за мене. И оваа супа е премногу жешка за мене исто така. Оваа супа е добра за мене». Тогаш ја изеде цела супа од најмалата чинија. Во собата имаше три столици, најголема, средна и најмала. «Оваа столица е премногу голема за мене. Оваа столица е премногу голема за мене исто така. Оваа столица е добра за мене». Златка се качи на најмалата столица. Ногалката од столицата се скрши и столицата падна. За среќа, Златка не се удри. После тоа Златка влезе во спалната. Таму имаше три кревети: плав, розев и црвен. Скокна на плавиот кревет и рече: «Овој кревет е премногу тврд за мене». Потоа скокна на розевиот кревет и рече: «Овој кревет е премногу мек за мене». Скокна и на црвениот кревет, но таа беше премногу изморена. Си легна, се покри со црвеното кебе и веднаш заспа. Во оваа куќа живееше семејството мечиња. Таткото мече, мајката мече и девојчето мече. Тие се вратија дома. Ненадејно, таткото мече извика: «Некој јадел од мојата супа? Некој јадел од мојата супа исто така?» извика мајката мече. «Некој јадел од мојата супа исто така?» извика девојчето мече. «Видете, изедена е сета», рече натажено. Таткото мече повторно викна: «Некој седел на мојата столица?» «Некој седел на мојата столица исто така?» викна мајката мече. «Некој седел на мојата столица исто така?» викна девојчето мече. «Видете, скршена е сега», рече натажено. Мечињата влегува во спалната. Таткото мече рече: «Некој лежел на мојот кревет?» «Некој лежел на мојот кревет исто така?» извика мајката мече. «Видете, некој спие во мојот кревет сега?» извика девојчето мече. Кутрата Златка толку се исплаши, кога ги виде трите мечиња, што скокна од креветот и избега надвор. Мечињата истрчаа по неа да видат кој им влегол дома. Златка веќе никогаш сама не влегуваше во туѓи дворови да си игра. А семејството мечиња среќно си живееја. Благодарам што ја гледавте приказната «Златка и трите мечиња».